hitna и неотповиклива оставка на Ѓорѓе Иванов од функцијата председател на Македонија. Произнесување на Уставниот суд за уставноста на специјалното обвинителство. Формирање на специјално одделение во кривичниот суд, кој ќе биде надлежно за случаите под јурисдикција на специјалното обвинителство. Имам едно прашање кон вас. Какви се? Готови се! Готови! Готови се! Готови! Плашени децава за препатени од полицијата. Треба направи...